Па за сад је све супер, значи, тренинги су сад мало тежи за нас играче, али то је нормално у том раздоблју сезоне, тако да упознавам град помало, већ сама возим на тренинг, тако да за све супер иде. Већ сам добила доста информације како Вардар изгледа, како екипа, да је то за играче стварно супер сређено све, тако да и овај утисак ми је већ сад дошао исто. Odbor sam ove godine posvetila prvo oporavku od operacije i na rehabilitaciji tetive. Nakon toga je usledio moj rukometni kamp, četvrtu godinu za redom i kao i svi sportisti, naravno, u ovom periodu dala sam sebi vremena za odmor, provela većinu svog slobodnog vremena na reci Savi i otišla malo par dana na more. Планот на подготовки е тој дека одиме сега 10 дена у Словенија и после тоа имаме турнир Винко Кандија во Љубљана. Не сме во комплетен состав, сите знаат дека шест девојки отида, дека се на Олимпијада, али се надевам дека овој број на девојки ќе одработат припреми онака како што очекуваме и како се подготвуваме. Недостатокот на натпревари, ќе се потрудиме оваа година да биде малце поинаку и се надевам дека нема да утиче на текот на такмичење во Лига на шампиони. Često ćete čuti da je avgust verovatno najomraženiji mesec svih nas rukometašica i rukometaša i svi smo spremni da je to jedna osnovna baza i da se bez toga ne može. Kada imate jasan cilj u glavi, mislim da je svaki napor je, naravno da jeste težak, ali je sladak ukoliko daje rezultate, ja se nadam da hoće. Па, вероватно ће бит мало напорније, али то, како сам већ рекла, да то је нормално у тим раздоблју, ми се требамо добро спремити, јер само добро чврсто тело може донесити добре резултате. Индира, кажи ми како ќе биде, ќе ве мачи или не, тоа сакам да чујам. Тоа е можда болје питање за њу. Секоја година ние исто имаме, значи, веќе навикнавме како треба да се подготвуваме. Сега девојки овие, ќе работиме сега припреми да би дошли до некој ниво и они у како се сега форма. Нормално, после кога ќе дојдат сите, повеќе, поголем дел ќе даваме акцент на тактиката, така да мислам дека не би требало да има проблем. Не сме само ние, него сите екипи имат, да наречеме, под наводници, проблем таков. Ovo su već četvrte pripreme i sa Vardarom. Znam da je taj mesec zaista najteži, ali opet kažem, sve to ima svoje. Па за сад Пенка и Барби, пошто смо играле у Криму заедно већ, и наравно и Леки, тако да. Јас нема за кого да навиваме, нормално дека го сакаме ракометот и јас само се надевам и молам Бога да сите девојки и сите мои шест ракометарки дојдат здрави назад во Скопје и да почнеме да се подготвуваме онака како што би требало сите кога сме комплет. А да навивам, можда затоа што ето од Балкан едина женска екипа е Црна Гора, можда затоа што се нашите и нормално за девојки, кога ќе играт нашите девојки, за нив ќе навивам. Mislim da ne mogu sad reći da navijam za nekoga, ali normalno da navijamo za naše igračice, želimo im svu sreću da ostvare što bolji rezultat. Naravno da ćemo se s njima veseliti ako osvoje medalju i samo da nam se eto vrate žive i zdrave.